Како шпекулативни и неаргументирани, Општина Охрид ги коментира обвинувањата на Лагадинци за изградба на хотелот. Откако 24 Вести ја откри битката на екологистите и жителите со локалната власт против урбанизација во Лагадин, подвадена со став, излезе и секторот за урбанизам. Оттаму децидно тврдат дека хотелот е законски исправен и истиот е одобрен од Министерството за животна средина и сите повисоки инстанци. Дополнително потенцираат дека не станува збор за висококапацитетен, туку хотел со мал опсег на гости. Одобрението за градење е добиено, е издадено, значи, издадено во законски пропишана процедура со прибавени комплетно сите потребни документи што се пропишани според Законот за градење. А сето тоа е направено врз основа, како основа за добивање извод од планска документација, општиот акт за село Лагадин, кој што исто така си е донесен во строго пропишана и испочитувана законска процедура, согласно Закон за просторно и урбанистичко планирање. На прашањето како ги коментираат поплаките на Лагадинци и зошто петицијата не добива важност, тие велат: Немам информација. Тоа не е прашање за мене. Во меѓувреме тече судската постапка која вчера ја започна Мила Ивановска поради незаконски упад во нејзиниот двор од страна на изведувачот. Инспектори денеска и утре ја согледуваат фактичката состојба, а деновиве ќе се знае и дали изградбата на објектот времено ќе се стопира.